зборови да ги употребам за ова што денеска го направивте, лакрдија. Лакрдија од пленарна седница. Значи, согласно член 70, пратеник и влада можат до утврдување на дневен ред на седница да предложат внесување на точки на дневен ред и тоа го правиме два дена. Согласно член 70 став 2, убаво ви кажа професорката и другите пратеници кои што повикуваат на овој член. Неслучајно го цитираат членот. Предлагачите од ставот 1 на овој член се должни да поднесат материјал во писмена форма. Материјал има за нашите точки поднесени во писмена форма. И да ја образложат итноста во траење од 10 минути. Тоа го прават пратениците. Ако сте нервозни и не можете да го чекате донесувањето на дневниот ред, ваш проблем е. Навикнете се на ова, вака ќе работи ова собрание. Од утре ќе има не покрај вас броење на пратениците што се присутни. Ние ќе броиме и ќе ги кажуваме на јавноста и на Кузевска кои се присутни од пратениците тука. Еден по еден. Така ќе работи, затоа што тие услови и стандарди вие ги наметнавте во работењето на собранието. Испочитувајте ги, 100 пати ви имам кажано, пратениците. Демократијата и дијалогот е двосмерна улица. На едносмерна улица ќе наидете на препрека кога тогаш, верувајте, верувајте. Немојте да злоупотребувате процедури. Немојте да се однесувате како ваше да е собранието. Почитувајте она што е напишано, па макар и да ве кошта малку повеќе од времето. Го губиме времето, дури ве чекаме да дојдете на време на седница и потоа брзате. Нема брзање. Процедури се напишани, кога и да се напишани, вие сте ги гласале, не јас. Тие процедури кои што сте ги гласале вие, не јас, почитувајте ги. Почитувајте ги пратениците кои што се тука и слушајте ме, можеби ќе кажам нешто што вас ве тангира. Многу сте мултитаскинг, и ваму да зборувате и таму да слушате. Значи, ова што го зборувам, го зборувам најдобронамерно. Во наредниот период. Јас слушам двострано, и ваму зборам и тебе те слушам. Збори. И што направивте од тоа што слушате и зборите? Карма каша од седницата направивте. Срамота е ова што го правите. Срамота, срамота, срамота. Седнати 120 пратеници чекаат ред. Се пријавиле колку и да се, тука се. Се пријавиле пратениците, два дена чекаат на ред да дојдат, се повикуваат на членот деловникот кој што имаат право да го кажат и вие тоа го злоупотребувате. Се смеете, читате точка 14, точка 12. Ваша обврска е тоа да го направите како што доликува на овој дом. Немојте да злоупотребувате. Благодарам. Благодарам и вам.